Фолклорниот ансамбл Китка од Истибање е најуспешната група на 44-то издание на Републичкиот фестивал на народни песни Јора и Линденски денови, кој секоја година традиционално се одржува во Битола. На свеченото затворање, организаторите на фестивалот официјално ја доделија наградата за најдобро презентиран фолклор на ансамблот Китка, а на председателот Стојко Митковски му беше доделена наградата за најуспешен автор кој подготвил успешна сценска презентација на изворна фолклорна содржина. Инако ансамблот Китка од Истибања вторпат победува на битолските и линденски денови, а долги години наназад важи како афирматор на изворни песни и ора од виничкиот крај ширум светот. До сега голем е бројот на освоени награди и гостувања во повеќето европски земји. Според најавите, за неполни две недели ќе започнат подготовките за новото издание на фестивалот Истибанско здравоживо, кој секоја година се одржува на почетокот на септември. А на кој учество земаат ансамбли од над десетина земји.